Манастир посветен на Света Богородица доби комплексот Света Троица во кумановското село Скачковце. Изградбата на новиот храм ја помогнале три жени: Викторија Механџиска, Христина Механџиска и Марина Попстојанова. Ктиторот на комплексот, Стојан Пајковски, кој над 30 години се грижи за објектот, вели дека изградбата на овој манастир, во кој учествувал и тој, е круна на досега сработеното. Ништо не е тешко, човек ако сака. Ние пред година го изградивме параклисот, конакот, се што треба, свеќарник, и ова е круна на мојата грижа и мојот живот во манастирскиот комплекс. Пред 30-тина години го осветив манастирот Света Троица, а овој манастир го градеа три жени. Денеска е денот на жените, денот на мајката. Без мајки нема умножување на родот и тие имат обврска, покрај што можат да родат, ако Бог им даде благослов, и да се грижат за религиозно, морално и патриотско воспитување на нивните рожби и за очување на нашата света православна вера. Наш народ вика, ако направиш храм на Богородица, си се крунисал за вечен и мирен спокој. Мојот живот е овој манастир и јас тука ќе го завршам својот крај. А дали голем или славен, тоа Бог знае. Ја не барам луѓето да ме остават. Дека било тешко, е било тешко. Ние, они не одеа, ниту јас сум одел да барам пари по компании, помогнете, дајте. Тие што се дале за живописот, на секоја икона тука го има името, подарил тој и тој, со децата тие и тие, или како сакал, така му е напишано. Комплексот во Скачковце прерасна во вистинско светилиште со два манастири, конак, 12-метарски крст, камена кула, 3-метарско велигденско јајце, различни статуи. Сум со мисла, ако даде Господ, да направиме една крстилница, така како што личи, да можат нашите рожби да се крстат, да биде тоа климатизирана, да биде убаво уредена, да биде поставена, така да ги предизвика луѓето да не останат нашите внуци и правнуци некрстени, зашто со крштевањето се станува член на големото семејство и ако ме поживее Господ уште некоја година, верувам дека за скоро време и тоа дело ќе го направиме. Имаме посета, фала му на Бога, ние немаме некоја економија да можеме да правиме некои материјални добра. Јас сум само среќен ако не ни се исклучи струја, ако можеме да отвориме сабале вратата и ако сме здрави да му служиме, зашто ние не сме многу. Јас сум тука секој ден, тука имам еден човек, Ѓорги, кој служи на манастирот за леб, за дневница, за се, и верувам дека никој од овде не е отишол без да му се направи достоинство, тоа ќе продолжиме. На тие што дојдат, ќе ја раскажеме нашата приказка и ќе ги поучиме во верата, зашто ние не сме само да правиме црквени работи, туку и да проповедаме, и да поучуваме, па некогаш и да пофалиме. Да градиме, создаваме и чуваме е пораката која што ја праќа ктитор Пајко. Верниците кои што го посетија местово задоволни од она што е создадено. Манастирскиот комплекс Света Троица се наоѓа на околу 12 километри од Куманово на патот кон Свети Николе. Пред неколку години се закити со наградата за најдобро уреден еколошки центар во Европа.